Државата ќе ја субвенционира пренамената на старите селски куќи во туристички апартмани. Собствениците на објектите ќе добијат на доместок до 60% од трошоците за пренамена на куќите, но не повеќе од 3000 евра по апликант. Целта на оваа мерка е да се подобри туристичката понуда и да се развие руралниот туризам. Објектот мора да биде уреден согласно традицијата на крајот во кој што се наоѓа, како и во него да се служи храна вообичаена за тоа подрачје. Министерството за економија ги објави огласите за субвенционирање на дел од трошоците за вградени сончеви термални колекторски системи и за вградени ПВЦ или алуминиумски прозорци. Огласите траат до 31 август. За купени и вградени ПВЦ или алуминиумски прозорци државата ќе ги надомести трошоците во висина од 50%, но не повеќе од 500 евра за прозорците вградени во периодот од 31 јануари до 31 август. Граѓаните пак кои сакаат да им се надоместат трошоците за вградени сончеви термални колекторски системи, ќе добијат 30% од трошоците, односно најмногу 300 евра ако поднесат барање за користење на оваа мерка.